Иако не беа сосема нови, МВ Агуста во прв план на својот штанд ги исфрли моделите Раш и Брутале. Со право, бидејќи тие ја претставуваат сржта на осумдецениското постоење на италијанската марка и најдобро илустрираат зошто таа толку многу е почитувана од мотозаедницата. А како и не би, кога од својот еднолитарски четирицилиндричен агрегат извлекуваат преку 200 коњски сили, правејќи ги способни за остварување на сите желби. Најмногу внимание сепак привлече вистинскиот новитет, авантуристичкиот LXP Ориоли, кој е сериска верзија на две години порано покажаниот концепт со ознака 9.5 Lucky Explorer. Иако датира од пред времето кога марката се придружи на КТМ групата, со него се означува продлабочувањето на врската меѓу две моќни мотоимиња и влегувањето на МВ Агуста во нов сегмент. Се очекува цената да му надмине 30.000 евра. Погледите како магнет ги привлекуваше и воздишки измамуваше ретро моделот Супер Велоче 98, кој визуелно длабоко се навраќа во историјата на марката и нејзиниот прв моторцикл, култниот МВ 98, кој му правеше друштво.